Согласно програмата за животна средина, денеска на локацијата кај детскиот парк во местноста Викане, Калиманова глава, на улица Роза Петрова беа засадени нови 43 садници, од кои 28 зимзелени и 15 листопадни дрвја. Станува збор за висококвалитетни и повеќе годишни садници. Во засадувањето и уредувањето беа вклучени и вработени во комуналното јавно предпријатие Водовод и Општина Кочани, комуналниот инспектор, градоначалникот Лјупче Папазов, со логистичка подршка од територијалната противпожарна единица Кочани. Се апелира до граѓаните грижливо да се однесуваат кон новите садници и животната средина и секоја уништување на зеленило ќе биде соодветно санкционирано.